Движејки се низ главната улица во градот Сети Јоаким Осоговски, особено низ централното градско подручје, без поговор забележуваме во целокупната должина истата е осветлена. Но кога станува збор за потегот од поранешната фабрика Карпош па се до клучката со магистралниот пат, до неодамна владееше тотален мрак. Па граѓаните небезбедно и со страв се движеа по истата, особено учениците кои во текот на периодот кога денот е пократок не можеа слободно да се движат на пат кон училиште и дома. Поплаките од граѓаните допреа до одговорните во локалната самоуправа. Па неодамна, општината со буџетски средства интервенираше токму на овој потек од главната улица со поставување на пластични електрични столбови на 900 метри долж улицата Свети Јоким Осоговски. Градоначалникот на Крива Паланкар Сенчо Алексовски истакна дека конечно граѓаните можат да здивнат зашто овој реон од градот е осветлен со квалитетни и економични светилки. Господине градоначални, какви мерки превзема обштината за осветлување на овој потек на главната улица, каде што граѓаните имаат приговори во врска со осветлувањето? Овој дел беше како црна дамка. Да, точно, ние во обштината ги гледаме, значи сите тие, како што ги нарековте црни дамки, а, имаше приговор и од граѓаните, и јас сам како, како граѓанин сум го приметил тоа дека тој дел на градот ни беше болна точка, неосветлено. И за таа цел презедовме напори да го осветлиме. Значи, го осветлиме потегот од поранешната фабрика Карпош до ключката со магистралниот пат. Мислам дека е направено квалитетно убаво со натриумови сијали, сијалици штедливи. Задоволството на граѓаните е сепак доста големо за тоа што на вистина имавме проблем во тој дел. На вистина, која ќе се појдеше од у канал, беше како да, да не си во крива паланка, како да е некаде. Го осветливме тоа, во, во план сме значи, да, да го продолжиме осветлувањето и на улицата која асфалтиравме пред некое време, кој се металец од значи, покрај кланицата надолу. Исто така во село Конопница ке пандени Бандери на еден потек тука планираме осетлување по големо и она што го планираме кое ќе биде во втората фаза тоа осетлување на улицата од Осички мост до повеќе на игралиште овој дел не така по неосветлен, овој дел не така по проблематичен, тука планирам истото тоа да го завршиме така да сите Ние континуирано ги следиме тие работи и добар дел од граѓаните ќе дојдат ќе ни се пожелат кај нас немаме улично осветление, прегореле се сите нема Ние, доколку тие самите не ни се јават, ние не знаеме каде, не некој систем кој ќе не информира дека таму и таму нема струја. Значи, самите граѓани, јас ќе апелерам до нив, за секое значи а, дефект во уличното осветлување нека интервенираат нека се јава дали на телефон дали на преку интернет нека ни сигнализираат дека таму и таму има дефект на уличното осветлување тоа ќе го направиме и ќе ги согледуваме сите оние значи како што рековте темни дамки во општината да ги да ги санираме и да ги осветлиме. Имавме реакции на и од страна на учениците, од родителите, од самото местно население, затоа и еве, како Обштина презедовме мерки за отклонување, овие работи ги работиме со буџетски средства на општината, значи и овој потек и од кон а, спортскиот центар, како се повеќе и повеќе заличува и ке, ке личи и дека тука тој дел ќе ќе биде најосветлен можеби во најскоро време во градот По информациите кои ги добивме од првиот човек на градот, заедно со референтот од општината задолжен за комунални дејности и улично осветлување, господинот Ацо Петровски, тргнавме со камерата да се увериме во горе споменатото, да документираме за каква промена и придобивка станува збор. Кога говориме за осветлувањето на допред некое време, оваа темна локација од градот. Во колкав потек во колкава должина е осветлена е, главната улица Свети Јоаким Осоговски во овој дел? Согласно програмата за изградба, реконструкција и одржување на јавното светлување на општина Крива Паланка за 2012 година извршивме изградба на дел од улица Јакимо Мосоговски од фабрика Поранешна Карпош до Клучката кај технички преглед и на место викано паднени бандери во село Конопница во вкупна должина од негде 900 метри и вредност од 320.000 денари. Така. Овие средства се издвоени од буџетот на општина Крива Паланка, како што Овие... нагласи градоначалникот. Овие средства се издвоени од буџетот на општина Крива Паланка, поточно од комуналната такса за јавно осветлување во делот за изградба на јавно осветлување. Поставени се нов тип на светилки, многу ефикасни во осветлувањето, економични и а, по со поголем век на на трајање. Значи поставени се а, натриумови а, сијалици, а, светилки со натриумови сијалици. Така. А, значи средствата на граѓаните наменети за таксата за осветлување конечно искористени во полза на граѓаните. Да, то, токму така на овој дел конечно извршивме осветлување Значи на овој дел на улицата Светиоаким Осоговски што значи дека граѓаните можат безбедно пешки да се движат а исто така и ќе допринесат осветлувањето за безбедно одвивање на собраќајот на овој дел од главната улица. А како што нагласи градоначалникот планирано е и дополнително осветлување на завршниот дел на главната улица Светиоаким Осоговски кон спортскиот комплекс во Крива Паланка. Исто така со програмата за 2012 година за изградба на јавното светлување предвидено е јавно, ја? да се изврши како и овде што направивме изградба на јавно светлување и а, на потегот од Досички мост до Мотел Македонија. Така и тоа ќе кеофати и тоа сигурно ќе се изгради во наредните месеци, а, сега се вршат припреми. За да нашата обиколка биде комплетна, продолживме кон на градот, напоменувајќи дека и делот на Старата Чаршија се планира да биде осветен со проектот за реконструкција и рехабилитација на улицата со замена на Старата Коцка со нов асфалт. Сега почетно што треба наредна фаза е изградба на јавното осветлување во делот на Стара Чаршија ќе се изврши реконструкција на улицата, со тоа ќе се изгради и ново јавно осветлување на овој дел од Стара Чершија, негде од водожина од 180 метри должни. Понатаму, наредна фаза е, исто предвидуваме, осветлување од клучката а, кај технички преглед до место виканото полки на Салдограмаѓија. И на крајот минавме низ делот од главната улица кој води кон спортскиот комплекс во изградба, забележувајќи дека е тоа единствената преостаната темна локација на потегот. Небезбедно е движењето и на пешаците, како што е непрегледно и возењето на учесниците во сообраќајот. Ако проблемот на жителите на еден дел од градот е веќе надминат, во блиска иднина се очекува надлежните да инвестираат и во дополнително поставување на осветлувањето на потегот на овој дел од улицата, од мостот кај Осичка Мала, покрај градскиот стадион, се до повеќе на менското игралиште, со што во целост улицата Свети Јоаким Мосоговски, но и уште неколку споредни улици во градот ќе блеснат ноќе, за да постојаното гравитирање на населението кон и од потребните дестинации биде безбедно и се одвива непречено.